Со години на ред и поминати два градоначалнички мандати, жителите од улицата Енгелсова од Кочани со доза на нервоза и крај на нивното трпение чекаат да се дозаврши реконструкцијата на нивната улица. Улица Енгелсова, дали имате сознанија? Три месеци веќе, утре, утре, утре. Секојдневно слушаме, нема кој комшија не се јави да праша за улица Енгелсова, кога ќе се направи. Вие како новинари само чекате или нешто се ангажирате од градоначалникот да добие одговор. Значи, да добиете одговор, да има советници таму, 7500 евра месечно паушал, зашо зимат, зашо да проектна план да направат за тај пат, ќе се направи ли, нема ли да се направи. Денеска разговаравме со веде градоначалникот на Кочани, Венко Крстевски, кој изрази оптимизам дека конечно реконструкцијата на очекуваните 400 метри ќе биде завршена. За улицата Енгелсова постои проект за нејзина реконструкција. Согласно проектот, голем дел од работите се завршени. Барањата на граѓаните се сосем оправдани и можам да кажам, односно да ги информирам дека во текот на наредната 2026 година финализацијата на реконструкцијата на тие 400 метри ќе биде завршена. Изјави Крстевски за ТВ Стар. Улицата Енгелсова е една од најфреквентните улици во Кочани, кога е во прашање сообраќајната поврзаност со приградската населба Оризари. Затоа, на конечно завршување на нејзината реконструкција не чекаат само жителите од оваа улица, но и нивните сограѓани од споменатата приградска населба.